Македонија следната година ќе добие нов автопат според сите стандарди, а граѓаните за само 30 минути ќе може да стигнат од Скопје до Штип. Министерот за транспорт и врски денеска изврши увид во градежните работи за изградба на автопатот Миладиновци – Штип, пошто истакна дека е пробиена целата траса. Како што може да се забележи, се асфалтира на поголемиот дел од трасата, се работат на сите вијадукти, се работат на мостовите, на сите оние градежни работи што се предвидени со проектот. Ние сме до сега стигнати околу 55% од целата градежна динамика, односно динамичкиот план за градежни активности, што представува одлична можност, тоа што значи дека се запазува динамиката и очекувам согласно договорот тоа да го испочитуваме, односно временската рамка која е дадена, и следната година Република Македонија да има еден нов автопат, да имаме еден модерен, нов автопат кој ги задоволува сите европски стандарди, бидејќи, како што знаете, од една страна се гради овде автопат, исто така се гради и према Демир Капија кон Смоквица, се гради и од Кичево кон Охрид, така што Република Македонија, постојано ја потенцирам дека се претвара во едно големо градилиште. Тоа може да се забележи и точно позади мене, бидејќи веќе се асфалтираат овие делници, граѓаните ќе можат за кратко време да ги видат сите оние бенефиции од нови автопатишта, од нови траси, што значи дека само во оваа година веќе преку 900 милиони евра ќе инвестираме во обнова на патната мрежа. На новиот автопат Миладиновци – Штип ќе има седум клучки. Морам да информирам дека веќе 72% од сите земјени работи се завршени, околу 22 километри асфалт се поставени и работите одат согласно предвидената динамика. Така да се надеваме да во текот на наредната година официјално ќе го пуштиме овој пат, ќе го ставиме во употреба и со тоа што ќе придонесеме кон многу побрзо поврзување на цела Источна Македонија, не само побрзо, поудобно и побезбедно, цела Источна Македонија со главниот град Скопје. Врската ќе овозможи да вие од Штип или од Скопје до Штип возите за едно половина час, значи да дојдете релативно брзо и да биде поврзан целиот овој регион, вклучувајќи го и Свети Николе, а и понатака другите градови од Штип, Штип накај Кочани, накај Радовиш, накај Струмица. Изградбата на овој автопат започна во мај 2014 година, а веќе следната година ќе возиме по комплетно нов автопат. Инвестицијата е вредна 206 милиони евра, обезбедени со меѓународна поддршка.